Пикапите ширум светот се доста популарни, но не и во Европа, иако пазарот има потреба од вакви робусни и издржливи возила наменети за тешка работа. Побарувачката е мала, но тоа не им пречи на кинезите да размислуваат за лансирање на своите модели и тука. Сѐ што треба е да ги убедат купувачите дека изборот е вистински, производите ги имаат. Еден таков е и MG U9, кој неодамна ја имаше својата австралиска премиера. На оние кои ја следат кинеската продукција, моделот им е познат како Терон 9 и некаде се продава по знакот на Максус, а некаде како LDV. Постои во дизел и електрична верзија, која посетителите на хановерскиот IAA лани, есента, имаа можност да ја видат. Името MG му додава дополнителна вредност и влијае на довербата на купувачите кои во Австралија сигурно ќе го подложат на најтешките задачи. Долг е 5,5, а широк малку над 2 метра и има 2,5 литарски дизел со 217 коњска сила. Трансмисијата е осумстепена, од ZF со систем за погон на сите четири тркала од Борг-Варнер, а како опција се достапни и електронски контролирани блокирачки диференцијали на обете оски. Ослонувањето е независно, напред со двојни попречни рамења, а назад мултилинк, носивоста во зависност од верзијата од 770 до 870 килограми, а може да влече приколка тешка и до 3,5 тони. Располага со низа интересни и практични решенија, како што е задниот поклопец со електрично задвижување и вградениот преклопен степеник за полесен пристап до товарниот простор. Цената во Австралија стартува од 30.000 евра, а гаранцијата му изнесува 7 години без ограничување на километражата.